Добро вечер. Започнува светот денес на Тера. Еви ги вестите на денот. Бензините поскапуваат за 1,5 дизелот за 1 денар. Битолчанка со оштетени таблички се врати од Левкада. Хепенинг за инклузијата на децата со аутизам. Постпразнично, политичката трка за изборите силно продолжува. Каква е инклузијата на децата со аутизам во реалниот свет? Со цел да се подигне свеста кај јавноста за оваа тема, Сдруженијето за аутизам Марко Поло Експлорер денес го одбележа денот со поделување сини балони на децата. Маја Богоевска. Македонија во декември 2011 година ја ратификуваше Конвенцијата за правата на лицата со попреченост. Со овој потек се обврза да донесе соодветни законодавни, административни и други мерки за спроведување на правата, признаени во оваа конвенција во поглед на инклузивното образование. По тој повод, Сдруженијето за аутизам Марко Поло Експлорер од Битола организираше настан на тема «Инклузија во реалниот свет», односно инклузијата во основните и средните училишта со еднодневна активност, прошетка на децата во Зулошката градина. Настанот почна со доделување на сини балони на плоштата од Магнолија. Има инклузија, меѓутоа не можам точно да ви кажам, еве во училиштето Ѓорги Сугарев, знаете дека има посебна паралелка, меѓутоа и во другите паралелки има деца, некаде десетина деца, а другите на други места. Во зависност од степенот на пречките на развој на детето, значи или ќе има придружба на психолог и дефектолог, или детето само ќе посетува настава, тоа претходно се утврдува, значи со негова обсервација. И самата како мајка на аутистично дете вели дека се соочуваат со повеќе проблеми. Нашето дете не посетува редовна настава, бидејќи сметаме дека се уште не е на тој степен за развој да се вклучи во редовна образовна настава. Па значи приватно часови на психолог, значи има часови со психолог и во заводот за рехабилитација на говор и глас посетува логопед. Значи проблемите се огромни, знаете дека и терапијата нема на позитивна листа, се приватно си снабдуваме кој како се снашол така. Има и други дечиња што не одат во редовна настава, претежно децата што имаат проблем со говорот и со социализацијата секако. Освен представници од Сдруженијето Марко Поло Експлорер, на настанот беа присутни и деца од Основното училиште Ѓорги Сугарев, Основното училиште Свети Кирил Методи, Заводот за слух Кочорацин и Заводот за слух Говори глас Депанданс Битола. Битолчанка со оштетени таблички се врати од Левкада. Вчера на граничниот премин Богородица лицето со иницијали ТР од Битола пријавила дека во Левкада, Грција, истиот ден и била оштетена предната и задна регистарска таблица и шарена со црн спреј на патничкото моторно возило Peugeot со битолски регистарски ознаки. Лицето настанот го пријавила и на грчката полиција, но за истото не добила записник. Корекција на цените на нафтените деривати. Бензините поскапуваат за 1,5 дизелот за 1 денар. Малопродажните цени на Евро Супер БС 95 и Евро Супер БС 98 се зголемуваат за 1,5 денар за литар, објави Регулаторната комисија за енергетика. Со тоа цената на Евро Супер БС 95 изнесува 79,50 денари за литар, додека Евро Супер БС 98 ќе се точи за 81 денар за литар. Малопродажните цени на Евро Дизелот и Екстра Лесното масло за домаќинство се зголемуваат за 1 и со тоа цената на Евро Дизелот изнесува 67 денари за 1 литар, додека малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство изнесува 55,50 денари за литар. Битола одбележува тажен јубилеј, 92 години од големата експлозија која уништила повеќе од 1000 куќи во Битола. Она што се наоѓа сега под паркот треба да не опомени за иднината, порачува историчарот Стерјовски. Маја Богоевска. Пред 92 години на 18 април, трет ден Великден, Битола беше погодена од силна експлозија. Во градскиот парк, место кое тогаш го викале Джепане, што значило магазин, се депонирала муниција од Првата светска војна. Се чувала на отворен простор и затоа многу лесно можело да дојде до експлозија. Тој кобен ден започнал со мала експлозија, за потоа во 10 часот и 30 минути да одекне силна експлозија која кренела се во воздух и до 200 метри височина. Цела среќа е што тогаш во Битола немало повредени луѓе, зашто поучени од предходни вакви искуства го напуштиле градот или се криеле во визбите, истакнува битолскиот хроничар Стерјовски. Биле уништени над 1000 куќи и станови. Среќна од околност да не дојде до целосно уништување на градот, било тоа што умни луѓе, посебно треба да се спомне името на еден
nizok opštinski službenik po poteklo Turčin, Hasan Riza, koji je dal genijalna ideja. Ovoj delu od parkot, kada se naođala po golemiju delu municijeta, da se poplavi. I venaš počnula akcija, vodite od Rekička da Kurderes, odrugite potoci, od Regorod, da se nasočat kom parko. I taka je bidna, i taka bidna bitola da bide spasena. Posle ovaj nastan pomoć stignalo od poveke strani. Se javi nevjerojatna solidarnost na građanite od togašna država, narečena SHS, država na Srbite, Hrvatite i Slovencite, promotori na taja pomoć, koja je bila od golema korist i dosta golema, bile dva vesnika, Politika od Belgrad i Napredak od Zagreb. Od cela država se pribirale dobrovoljni prilozi i ne samo od državata, dok se javio i mnogo drugi združenije i od stranstva. I selenici od togašnjata država, među koji i Makedonci, Srbi i drugi, isto tako dadao je golemi prilozi, među drugite, jedan povolem prilog, materijalen, isprati i golemijot naučnik Mihajlo Pupin. Stereoski potencira дека овој настан треба да биде како опомена. Не сме никако во никој случај самоволно, неконтролирано да се чепка на овие места каде што беше муницијата. Таја се наоѓа на 40-50 сантиметри под нивото кај што ставиме сега и демне. Не сме да се чепка пред да се изврши добра проверка. Граѓаните на Битола да сознаат за овој тажен јубилеј и да внимава газат на минско поле, да не чепкаат подлабоко од површината на земјата. Токму овој настан е опишан и во книгата на Стериовски «Битола. Записи за злосреки». Директорката на Фондот за здравствено осигурување на Македонија денеска ја посети подрачната единица во Битола. Рече дека 80% од битолчани имаат електронски здравствени картички. Јас бев денес во посети на подрачната служба на Фондот за здравствено осигурување, сепак да се видам и со вработените, меѓутоа и осигурениците што беа тама. Би сакала пред да се фокусирам на пензионерите да кажам само две работи кои што навистина се од голем интерес на Фондот, меѓутоа и за осигурениците. Прво, проектот за електронска здравствена картичка, која што се спроведува веќе година и пол, односно две во фондот, и очекуваме до јуни сите да имаат електронски здравствени картички на ниво на Република Македонија. Она што е добро за Битола е дека нема притисок веќе за добивање на нови картички, бидејќи 80% од жителите веќе ги имаат подигнато и си ги користат како замена на сини картони, значи воопшто не доаѓаат ни во подрачната служба, бидејќи електронската картичка е замена за синото картон, односно статусот дека некој е осигуран или не. Исто така, она што ме радува во Битола е што фирмите за кои што направивме посебен проект како електронски, без доаѓање во подрачната служба да ги пријавуваат и одјавуваат своите вработени, меѓутоа и нивната фамилија во здравственото осигурување. Таа алатка ја понудивме од февруари за сите фирми во Република Македонија, а сега гледаме дека во зависност од информираноста на фирмите или проактивноста на фирмите, некои градови се со многу добри резултати, некои со послаби резултати. Битола е втор после Струмица во одзивот на фирмите за користење на нашиот веб портал и 40% од фирмите досега за само 2 месеци веќе дошле во фондот, си овластиле лица и си купиле читач за електронска картичка преку која веќе од своите канцелари си користат нашите услуги, бидејќи тие се направени само за бенефит и намалување на трошоците за фирмите. Ги повикувам и останатите 60% од фирмите на подрачјето на Битола да дојдат во фондот, да овластат лица, за потоа веќе воопшто да не доаѓаат во фондот и да се ги завршуваат работите многу поефикасно. Со еколошка кампања и изложба за спас на планетата Земја, учениците од гимназијата влегоа во трката по зеленото екознаме. Кампањата е организирана по повод екостандардите и трката по зеленото знаме. Кампањата е наречена «Планетата е мојот дом» и во склоп на кампањата, посветена е по повод 22 април, денот на планетата Земја,
Во скоп на кампањата е организирани предавања на еколошка тема и цртежи кои што беа изработени од страна на ученици на иста тема, значи на темата 22 април, денот на планетата Земја, и изложбата е овде приведена како што гледате. Децата се ангажираа доста, тука учествуваат ученици од прва, втора и од трета година. Во изложбата имаше голем избор, направена одредена селекција нормално, доста се посветија на самите дела. Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион 22 април, делнеот на планетата Земја, го одбележува заедно со најмалите и неискрени љубители на природата. Проектот Зооиноватива е кофинансиран од Европската Унија во рамките на инструментот за предпристапна помош ИПА, компонента 2 од прекуграничната соработка помеѓу Македонија и Грција, каде носечки партнер е Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион заедно со Општина Битола и Зоолошката градина во Битола, како партнери од македонската страна и Развојната агенција АНФЛО и Општина Лерин од грчка страна. Биосфера денес го прославува денот на планетата Земја во Зоолошката градина и за таа цел денес имаме посета од дечињата од училиштата и што навистина е прекрасно, затоа што тука има една прекрасна атмосфера. Исто така ја промовираме и нашата нова боенка која што излезе и им поделивме исто така на дечињата боенки и нивната радост е навистина голема. Како да се прослави матурата беше анкетното прашање за изминатата недела на нашиот портал. Еве ги вашите одговори. Во кафеана рекоа 15,7%, во дискотека или ноќен клуб 4,9%, на туристичко патување 20,1% и нема потреба од било какви прослави, рекоа 59,3%. На tera.mk е новото анкетно прашање, посетете го. Еве што ќе гледате во продолжение. Постпразнично, политичката трка за изборите силно продолжува. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Руско-македонска театарска соработка преку представата Опасни врски. Алек Палада предава за тајните вештини на мейкапот. Повеќе познати личности ја искажаа својата поддршка за проектот Битола те сакам. Тренди машки модели во линкести. Малопродажните цени на бензините се зголемуваат за денар и половина на дизелот и на екстралесното масло за домакинство за 1 денар. Земјотрес со сила од 4,4 по Рихтер во 10:58 ја погоди Словенија, јавуваат словенечките медиуми. Епицентарот бил 43 км оддалечен од Лјубљана кај местото Пивка на длабочина од само 2 км. Поглаварот на ИВЗ на Косово ги повика сите млади косовци кои војуваат во Сирија и Ирак да се вратат во Косово, ветувајќи дека ИВЗ и косовските институции ќе им овозможат реинтеграција во општеството. Специјалната мониторинг мисија на ОПСЕ која престојува во Украина согласно меморандумот соопштува за тоа дека само Украина го извршила договореното од Женева. Така, суспендирана е активната фаза на антитерористичката операција. Потрагата по исчезнатиот малезиски авион е запрена во вторникот поради циклон над Индискиот океан. Шпанската гранична служба соопшти дека на југот на Шпанија пресретнала брод кој превезувал 18 тони хашиш и уапсила 7 членови на екипажот. Денешната агенда на носителот на листата на ВМРО-ДПМНЕ е во петката со кандидатите за пратеници почна со средба во Старата Чаршија и станарите од домот Сјурајдер.
Денеска имаме средба со занаетчиите во Битола и представувањето на дел од нашата програма во која што се вклучени признавање на 60% од нивните трошоци за производство, за набавка на алат и за обука на занаетчија мајстор. Сметаме дека овој дел од традиционалното занаетчиство, посебно во градови кои што имаат таа култура како Битола, треба да се поддржува, за да можеме и за нивните приходи, и за нашето стопанство, но и за понудата во самата чаршија, особено во однос на туризмот, да биде зголемена и да биде побогата, а со самото тоа тие да имаат полесни услови за работа и за дестување и за вработување на дополнителни лица во нивните дуќани. Со новата програма на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, на страница 190 е предвидено цело поглавје насловено достоинствен живот на пензионерите. Во следниот мандат, владата предводена на ВМРО-ДПМН ќе продолжи со зголемување на пензиите за 5% годишно, односно вкупно покачување за 21,5%. Тука се и проектите за бањско-климатска рекреација, бесплатен превоз со железничкиот сообраќај и бесплатен туристички викенд за пензионери. Задоволни и срекни граѓани од сите категории преку обезбедување еднакви можности за сите и натаму ќе биде приоритет на владата предводена од ВМРО-ДПМН. За инфраструктурното поврзување на Битола, проектите на СДСМ и коалицијата денеска ги представи носителот на листата во Петката Ковачевски. Битола е помеѓу првите градови во полнење на државната каса, но не за споменици жални врби, за дебели хонорари на уметниците, туку за изградба на автопат и патни правци, кои и тоа како ќе ги намалат транспортните трошоци на фирмите и на граѓаните. Од Скопје до Битола со автомобил се доаѓа за 2 часа, по пат кој е многу опасен по безбедноста на патниците. Но гостинот Антонио Милошовски, овој пат го врви само за време на избори, која доаѓа да бери гласови за ВМРО-ДПМН. Останатото време, удобно си го врви во главниот град Скопје, патува од станот до парламентот, каде што тој и неговите сопартијци пратеници од Битола гласаат против сите предложени амандмани за подобрување на животот на битолчани. СДСМ во изборната програма, во делот на капитални проекти во патната инфраструктура, предвидува проекти со цел да се подобрат условите за патно поврзување. Изградба на автопат Велес-Прилеп-Битола. Проширување на патот Битола-граничен премин Меджитлија, кој би имал 4 коловозни ленти. Реконструкција на магистралните патни правци Битола-Ресен-Охрид и Битола-Демирхисар-Кичево. Проект Македонија без кал. Патно поврзување и нормален живот во руралните средини. Македонија Мегалополис. Патно поврзување помеѓу најголемите градски центри во државата, патување за не повеќе од 90 минути. Кандидатите за пратеници денеска во посета на зоолошката во Битола се сретнаа и со ловџиите од Битола. Во изборната програма Проверено на Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, е предвидена бесплатна посета на зоолошките градини од страна на дечињата со пречки во развојот. Преку организирана посета на зоолошката градина ќе се придонесе кај децата со пречки во развојот да се подигне нивото на нивната социализација, едукација, запознавање со животните, забава и дружење. Посетите ќе бидат организирани во придружба на волонтери, педагози, социолози, исто така и родителите ќе имаат право, односно нивните старатели на присуство, како и стручен водич. За проектите за кои зборува владата, Струмениковска од СДСМ со забелешки. После секој наш прес, излегуваат со контрапрес, скриени зад некои од нивните помали коалициони партнери,
навредувајќи и омалуважувајќи ја личноста на нашите кандидати за пратеници или се кријат зад некое партиско сообщение. Ама од вистината не се бега. Во последните 16 години, од 1998 година до сега, цели 12 години е ДПМН на власт и се уште бараат виновници наместо да ги решаваат проблемите на граѓаните. Имаа шанса цели 9 години да направат нешто од ветеното. Ветено, неостварено, неколпупати поред. Ветивте ке ги вработите младите, а тие половината веќе се иселени од овде, кој кон метрополата, кој кон странство. Во првиот мандат ги вработувавте само своите деца. Во вториот мандат роднините. Е сега во овај третиот може би и некој член партиски ќе дојде на ред. А што да правиме сите ние останати. Друг ваш кандидат за пратеник промовира реконструкција на улици и реконструкција на истите во селата. А дупките во улиците во градот Битола, кога планирате да ги направите? Иако не гледаат членките на Сдруженијето на слепи лица, со Великденската трпеза денеска покажаат дека можат да приготват секако и сите други жени. Нашиот актив на жени по повод Великденскиот празник приготви традиционални јадења и великденски јајца, со цел да докажеме дека ние жените, ако не гледаме, можеме многу работа да приготвуваме и нормално да живееме. Имаме многу активности и затоа сакавме да покажеме дека можеме многу работи да правиме и сакаме да му го честитаме во името на жените празникот на сите христијани. Во кујната се снаѓаме нормално како секоја жена, со самата работа која сакаш да работиш, постигнуваш се ако сакаш и ако имаш воља и желба. Учиме од постарите жени како да се снаѓаме, нормално се работи, се готви, се печи, се, најнормално. Конкретно за слепите лица во оваа програма, имаме неколку проекти и тоа ќе споменам само дел од нив. Владата предвидува во наредните 4 години да издаде 400 аудиокниги. Понатаму да се примене бревото писмо, еве сега ние разговаравме со луѓето и добиваме некои идеи од нив. За прв пат ќе се воведе бревото писмо на лековите во аптеките, да можат слепите лица да ги читаат називите на лековите. Понатаму една мерка, односно еден проект кој што предвидува на лицата со тотално слепило, за нивниот придружник да може да се дадат даночни и царински олеснувања при купување на автомобил. И нешто што е посебно многу важно за овие лица, тоа е во минатата година веќе сведоци бевте дека од Министерството за труд и социјала се поведе посебна мерка за вработување на овие лица и во натаму виднина ќе продолжат исто така субвенционирањата и мерки за вработување и на лицата со хендикеп, односно на слепите лица. Што се однесува до Општина Битола, ние максимално до сега сме ги поддржувале сите активности на ова здружение и во иднина ќе предложиме истото да го правиме. Што опозицијата предлага за подобро образование? Милевски на прес ги представи проектите. Пропаднат проект компјутер за секое дете, притисоци, казни и заплашување на наставниот кадар, преголемо оптеретување на децата со материјал и фонд на часови, лоши услови за работа, блокирани сметки, ладни простори, немање на средства за хигиена. Токму од овие причини со нашата програма сакаме да направиме промени во сферата на образованието. Ќе го кинеме екстерното тестирање како проект кој побуди најголем ревел кај децата и нивните родители. Со овој проект се девалвира целиот напор и труд на наставниците како и на самите ученици. Ќе воведеме поголема грижа и заштита на наставниците и ќе делуваме на нивна мотивација наспроти притисоците, заплашувањата и казните кои ги трпат во изминатите години од страна на инспекторатот. Вработените во најдобрите училишта во државата ќе добиваат 30% повисока плата во наредните 12 месеци. Повисока плата ќе добиваат и наставниците чии ученици добиле награда на градски или државни надпревари. Ќе воведеме нови звања за наставниот кадар кои ќе имаат значајна улога во нивната кариера и бенефиции. Комисијата за животна средина со закони за екологијата. Нашата иницијатива поддршка наоѓа во програмските пределби на ВМРО-ДПМН за периодот 2014-2018 година, од каде би ги издвоила проектите. Донесување закон за зеленило. Со законот треба да се уреди планирањето, подигањето, уредувањето, користењето, одржувањето и финансирањето на зеленилото и надзорот за примена на законот. Основна цел на законот ќе биде
зголемување на зелените површини во урбаните делови и обезбедување и спроведување на плански, социјални, еколошки и економски функции на зеленилото. Донесување на национална стратегија за заштита на природата, ревизија на националната стратегија за биолошка разновидност и акциониот план и проект за идентификување на подрачја кои ќе бидат предложени да влезат во еколошките заштитени подрачја на мрежата Натура 2000. Младите од СДС Маденицка прашаа за споменикот на Јане Сандански. Почитувани, на денешен ден, пред 99 години, од врховистите убиен е големиот македонски револуционер Јане Сандански. Ние, младите, сакаме со жалење да констатираме дека бистата веќе неколку години е украдена и ја нема. Го прашуваме граначалникот Владимир Талевски, во чија надлежност е грижата за спомениците во градот и дали има намера да ја обнови ова спомен биста. Дали ваквата до сегашна негрижа за спомен бистата Пиринскиот цар има врска со тоа што тој бил најголемиот противник на бугарскиот врховизам во Македонија? Дали на ВМРО ДПМН му пречат борците против бугарскиот врховизам како што беше Сандански? Наспроти тоа, СДСМ во првиот момент кој ќе биде власт во Македонија ќе обнови ова спомен биста на Сандански и на многумината други вистински македонски револуционери од илинденскиот период. Ви благодарам. Еве што донесува светот. Москва пак бара од Вашингтон да ги смири вжештените глави во владата во Киев. И за други вести од светот, по паузата останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: на што најмногу штедите? На струјата, на водата, на телефонот, на интернетот? За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Соединетите американски држави бараат поддршка од Русија во спроведувањето на Женевскиот договор. Москва пак бара од Вашингтон да ги смири вжештените глави во владата во Киев. Ситуацијата е тензична. Американскиот министер за надворешни работи Џон Кери и неговиот руски колега Сергеј Лавров разменија вербални напади во врска со Украина. Тие меѓусебно се предупредуваат на придружување на договорот од Женева. Во телефонски разговор Кери побарал од Лавров преземање конкретни чекори за попуштање на напнатоста во источна Украина. Москва мора јавно да ги повика сепаратистите да ги напуштат за земените објекти и да ги отстранат илегално воведените контролни пунктови, бара Кери. Владата на САД во следните денови ќе донесе нова одлука за дополнителни санкции кон Русија, доколку Москва не ја почитува Женевската спогодба за намалување на тензиите во Украина, предупредува Вашингтон. Русија треба јавно да побара од проруските сепаратисти во источна Украина да ги ослободат окупираните згради, да ја прифатат амнестијата и недоразбирањата да ги надминат со политички решенија, изјави и портпаролката на Стејт департментот Джен Псаки. САД ги проверуваат информациите за повторна употреба на хемиско оружје во граѓанската војна во Сирија. Се врши истрага дали армијата на председателот Асад извршила напад со отровен газ. Постојат укажувања за употреба на отровна индустријска хемикалија, веројатно хлор, изјави портпаролката на Американското министерство за надворешни работи Џен Псаки во Вашингтон. Таа истакна дека целата работа мора дополнително да се истражи, но очигледно станува збор за хемикалија која не е на врвот на листата на инспекторите на Организацијата за забрана на хемиско оружје. Владата на председателот Башар ал-Асад и бунтовниците меѓусебно се обвинуваат за употреба на отров пред една недела во Кафарцита. По воздушен напад на армијата врз малиот град кој е под контрола на бунтовниците, жителите се пожалиле на гушење, проблеми со дишењето и манифестации на затруеност, како што соопшти Обсерваторијата за човекови права со седиште во Лондон. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Повеќе информации на tera.mk. Пријатно.